Спортот Велколуид има долга историја и богата традиција. Децени наназад компанијата помагала и помага разни ентитети на клубско, репрезентативно и индивидуално ниво во бројни спортови, како фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, пливање, борење, алпинизам, таеквондо и други. Кој спорт да го одберете, нема да погрешите. Мојот омилен спорт е кошарка, ама не тренирам, ама сакам да тренирам. Омилен спорт ми е фудбал. Мене омилен спорт ми е кошарка, тренирам веќе 4 години и уште од мал сум го сакал спортот да играм. Мене омилен спорт ми е фудбал. Мојот омилен спорт е одбојка и ќе почнам во септември да тренирам. Една минута е премалку за темата спорт. Ќе истражуваме повеќе. Следете на.